Почитувани, морбидноста во ВМРО-ДПМНЕ достигнува огромни размери. Примерите на мрачниот некрофил Христијан Мицкоски ги следат и во Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ. Додека секојдневно стотици семејства се борат со опасниот коронавирус, додека сите здравствени работници даваат сѐ од себе во борбата против опасниот вирус, ВМРО-ДПМНЕ води морбидна некрофилска кампања и работи неодговорно против здравствениот систем. Вчерашното поставување на плакат кој алудира на смрт пред Министерството за здравство од страна на претседателот на Унијата на млади сили на Аеродром, Стефан Синадиновски, е уште еден морбиден, срамен чин. Овие фотографии се уште еден доказ за морбидноста на ВМРО-ДПМНЕ и дното кое го допре оваа партија, која секојдневно ја руши и ја поткопува борбата против вирусот. За неверување е дека ДПМНЕ морбидна им се руга на семејствата кои загубиле свој член од коронавирусот, дека се радува и слави за бројот на починати лица. Ова не само што е политички погрешно, некоректно, ова е и нечовечки. Во време на светска пандемија, ВМРО-ДПМНЕ и некрофилот Мицковски ја слават смртта, навиваат за опасниот вирус. ВМРО-ДПМНЕ нема никаков кредибилитет, никакво право да глуми загриженост за состојбата од коронавирусот. Малку им беше тоа што ги прекршуваа мерките, што го поткопуваа здравствениот систем, сега прават и настани со кои застануваат на страната на вирусот. Токму заради ваквиот однос, Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ ја немаат довербата од граѓаните. Токму заради ваквиот однос се во опозиција и уште многу долго таму и ќе останат. Ви благодарам.